Вчера во утринските часови во Скопје, во 76-та година од животот, почина академскиот сликар Григор Чемерски, еден од најзначајните современи македонски уметници. Тој е сликар, графичар и мозаичар. Плод на неговата врвна уметничка работа се повеќе монументални дела кои се лоцирани во Скопје, Вруток и Кавадарци. Григор Чемерски има свое авторско дело и во Кочани. Во 1980 година на конкурсот на општината Кочани за изработка на идејно решение за споменикот на слободата, Григор Чемерски ја доби првата награда и заедно со архитектот Александар Раџеновиќ се автори на ова монументално дело сместено на локалитетот Локубија. Григор Чемерски на споменикот на слободата направи мозаичен фриз од 320 квадратни метри, кои пред десетина години беа обновени со средства од општината Кочани. Обновата на мозаичниот дел го работеа студенти од Факултетот за ликовни уметности, но под стручен надзор на Григор Чемерски.